Почитувани гледачи, добар ден, 14 часот, почеток на отворената програма Отворено студио 1 на 1 ТВ. Јас сум Антонио Крстевски, до мене е колешката Елена Милошевска, а за вас, како и во секој друг ден, подготвивме низа интересни содржини со кои што се надеваме дека ќе го задржиме вашето внимание. Секако со мене и со Елена се гледате во три термини, а во сите три термини имаме интересни теми, но и интересни гости. За тоа што имаме подготвено денеска за вас, предлагам да презентира колешката Елена Милошевска. Повелете. Ти благодарам, Антонио. Добар ден, почитувани гледачи и од мене. И сега накратко да ве запознаеме во однос на тоа што ќе гледате денеска на програмата на 1 ТВ. Оно што е веќе познато е дека во 14 часот започнува отвореното студио 1, но во овој прв блок, како што е праксата, ќе се навратиме во однос на тоа кои беа гости во вчерашното отворено студио 1, но исто така и во авторската емисија Лица на Анета Кочишки, и ќе имаме разговор со Марија Џиџева, режисер на првиот нејзин долгометражен филм Втора шанса, кој што ќе го прикаже на Скопје филм фестивал, кој што ќе трае до 25 април. Потоа по завршувањето на овој прв блок следуваат секако вестите, овој пат со колегата Александар Петровски, а по завршувањето на вестите ние се враќаме во вториот блок отворено студио 1. Овој пат ќе разговараме во однос на темата 5 генерации сликари во едно семејство, една навистина интересна и несекојдневна приказна. Разговараме со ликовниот уметник Ставре Димитров Стадим, кој што ќе ни пренесе дел од неговото искуство, но и во однос на тоа на другите членови од семејството кои што се занимаваат исто така со уметност. По завршувањето на овој разговор секако ќе ги анализираме вестите од регионот и од светот со колегата Дејан Андоновиќ. По завршувањето на овој втор блок следуваат вестите повторно со колегата Александар Петровски, па потоа веќе добро познатото кулинарско шоу Маја готви. И откако ќе погледнете и ќе научите некој добар рецепт, ние се враќаме повторно во отворено студио 1. Овој пат тоа е во 17 часот, трет блок, а наш гостин ќе ни биде Ивица Трајковски, наставник, каде што тој всушност ќе раскаже за неговото искуство и има еден поинаков третман во однос на пренесувањето на знаењето кај неговите ученици. По третиот блок отворено студио 1 веќе е познато дека следуваат блокот забавни емисии, односно возење со Вучич, потоа нашите ексклузивци Кристина и Стефан и студио мода со Сергеј Варушлија, па потоа повторно отворено студио во 19 часот и 15 минути. По завршувањето на овој вечерен блок отворено студио 1 следува централниот дневник со колешката Елена Џугуманова со почеток во 20 часот, а веќе во 21 часот авторската емисија на Гордана Дувњак. Овој пат таа ќе разговара со двајца бизнисмени, Зоран Азманов и Киро Тошевски. По завршувањето на авторската емисија повторно следува отвореното студио. Овој пат тема ќе биде што значи епидемијата на морбили во Македонија. Ќе има и отворени телефонски линии и секако на крај денешниот ден го завршуваме повторно со вестите со колешката Елена Џугуманова во 22 часот и 30 минути. Така Елена ги презентираше содржините кои што денеска ги подготвивме за вас во оваа отворена програма на 1 ТВ, почнувајќи од 14 часот се до 23. Ќе се навратиме сега на делот гостувањето на Примислав Димовски, кој што вчера беше гостин во авторската емисија на уредничката Анета Кочишки, емисијата Лица. Во него зборува за неговата спортска кариера, но и за кариерата која што ја има во специјалната единица, полициска единица Алфи. Да не должам многу, предлагам да видиме дел од разговорот. Работен ден беше, после работа со семејството бев кај мајката и таткото на сопругата, со децата и гледахме телевизија, собрание, редовно секој ден тие дебати, но одеднашка настана изборот на нов претседател на собранието, настанаа гужвите, не бе во текст со ништо. И во еден момент дури мислам, затоа што и нема некоја посебна узбуна, не повикуваат, мислев во ред на тој ќе заврши, да не е ништо. Може би ми е пресметано на шала, некојаш кажувам, може им било пресметано на тогаш председател на само председател на ССМ, не премиер, нели Зоран Заев, и на другите им било пресметано
добијат по некој шамар во наводници, така се да се заврши, но настана една многу лоша ситуација во собрание. Гледавме тоа во живо пред камери и веќе во 8 саат беше негде пред 20 часот повикување на и мобилизација на единиците. Бев повикан во касарната каде што е базата на тигрите, веќе беше наредена интервенција. Да не кажам детали, кога влеговме во собрание, бев со интервентните екипи што влега во собрание и морам уште една пикантерија. Замислете, тогаш имаше наредба од директорот, нели, за смирување на ситуацијата, да се смири со употреба на пасивна сила. Тогаш прв пат го слушнав тој израз, ако може некој да категоризација. Да, каква е таа употреба на пасивна сила. Дури имаше колега, замислете, имаше и таква ситуација, колега од исто специјалните единици, вели да не употребуваме палки или сила. Јас си ги знам, со овие зборови, јас си ги знам моиве. Што ли требаше тоа да значи? Си ги знам моиве, деме како потребни, тие се лоши, не знам што ќе направат, ќе вратат. Бевме помалку, реално, припадници на полиција, имаше голема гужва внатре во собранието. И не можеше никако на друг начин да тоа се растера без да се употреби палка или шок бомба. И така и беше. Првата употреба на палка и една шок бомба, мислам дека беше фрлен, се расчисти веднаш ситуацијата. А таа наредба за пасивна употреба на сила на тогашниот директор до ден денеска не можам баш да ја разберам. И имаше и довикување од масата, и тоа нека биде како пикантерија, што се случува, па не требаше да употребат сила. Не бевме така договорени. Не бевме така договорени и тоа имаше како идеја, значи моето влагање во собранието беше веќе кога оној клучниот дел беше завршен, односно беа излечени пратениците од Откако може би ете условно најлошото поминало. Не, потоа исто така беше комплицирана операцијата за излекување, не беше толку едноставно, се уште имаше маса околу собранието, но најлошиот момент беше избегнат. Јас кога стигнав се уште беше пратеник од села во собранието и во многу лоша состојба. Значи, јас не го препознав. Прашав што се случува и бевме сите загрижени што ли ќе биде. Па и тоа идеше тешко, и неговото излекување на најповредените пратеници. Многу после тоа дискутираме со колегите околу тие работи. Не дека сега сакам да не испадне додворување, но тогаш, сега премиерот, тогаш нели председател на СДСМ само Зоран Заев, во ниеден момент, можете да вратите сите нели снимки од тоа, во ниеден момент не повика да биде одбранет од приврзаници на партијата или од приврзаници на полицијата кои се на негова страна. Во ниеден момент не повика, а може би требаше, нели, затоа што редовната полиција и не реагираше таму што беа распоредени. Значи, се грижеше на вистина да не ескалира ситуацијата. Вчера пак во еден од вечерашните блокови во Отворено студио 1 со колегата Сашо Ордановски му гостуваше всушност председателот на невладината Актис, тоа е Александар Цветковски, која што се занимава со следење на реформите и нивното спроведување. Темата вчера во вечерашното Отворено студио 1 беше токму реформите низ изборната призма, па во продолжение да го слушнеме ставот на Цветковски. Гледаме дека лидерите на политичките партии секогаш се пазарат за да имаат одредено, за да остварат некоја идеја која моментално им се чини најсилна. Добро, ние имавме навистина многу силни поенти со договорот, со Преспанскиот договор, со менувањето на уставот, кој што беше консеквентно, не можевме без тоа, но сепак премногу пазар се направи и што лошо делуваше, например, со општата перцепција на реформите во правосудниот систем. Како да почнуваме реформи, ги менуваме законите за да го подобриме правосудниот систем, од друга страна имаме уште една амнестија, например, која беше мощна маштабна, не беше таа мала и по број на луѓе и по тежина на дела сторени. И тоа остави голема дамка, разочара многу луѓе кои требаше да бидат носечки сили, но не е само тоа.
гледаме дека имаше и детски болести на демократијата. Точно така се вика и проектот детски болести на демократијата, затоа што ние не сакавме да ги мериме само решенијата, туку сакавме решенијата дали се оптимални, нормално за нашето обкружување, втора работа дали се разбирливи за граѓаните. Затоа што тука се јавува еден ефект. Ако нешто му објасниме на граѓаните и тие го разберат, реформите се доста сложени. Тогаш политичарите, ако видат дека тие разбрале, тогаш и тие кочат малку и почнуваат друг некој курс. Значи, тие се кријат заради тоа што се реформите многу тешки за објаснување. И велат, па добро, најголемиот број граѓани нема да сватат, а ние ќе си спакуваме решение што нас ни треба. Кога граѓаните ќе сватат, тие тогаш спакуваат некое сосема друго решение кое му одговара на граѓаните. Александар, вие редовно го мерите пулсот на граѓаните, правите своји циклични анкети и така натаму и главно се реформите во центарот на тие анкети. Не се занимавате со тоа кој ќе победи на овие или на оние избори. Што покажуваат анкетите околу реформскиот капацитет во граѓанскиот, да кажем во јавноста? Затоа што потоа ќе се навратиме на овие изјави на Манчевски така натаму за капацитетот на администрацијата. Но има ли македонската јавност капацитет да спроведе на ниво на јавна поддршка, на ниво на тоа сето се рефлектира по тој во политичкиот систем, има ли желба, волја и капацитет да спроведе тој тип на реформи, да го прифати спроведувањето? Тука е главното прашање. Значи, ако владата сака да вклучи луѓе, а очито дека им треба, затоа што капацитетот ни е низок во Македонија, ова не се работи кампањски, тоа е долгорочен процес. Само да ве потсетам, ние ги едуциравме луѓето уште 2005 година за да влезат во тие европски тела, кога одговоривме на европскиот прашалник. Кога дојде подоцна, кога се смени владата, сите тие луѓе беа набркани. Кога станавме статусна кандидатка? Да, по 2006 година сите тие луѓе си заминаа. Европа рече благодарам, си ги зеде сите тие луѓе школувани. Добро, ама еве сега да речеме факт е дека од доаѓањето на оваа власт на СДСМ со коалицијата и така натаму, ние многу малку видовме отпуштање од администрацијата, напротив, администрацијата се дооптовари со 6-7-8 илјади, а и така пред тоа беше гигантска. Па сега повторно излегува Манчевски, надлежниот министер за администрацијата и вели гајте, имаме проблематичен капацитет за спроведување реформи, ќе мора да бараме помош од сите страни. Што е проблемот? Очигледно дека бројноста не е доволен фактор. Централните институции во Скопје немаат голема бројност. Тие се 16.300, 16.400 вкупно луѓе во сите министерства. Каде се крие администрацијата тогаш? Администрацијата тоа се кефови на локалните шерифи секаде кои се прават заради гласови, заради да се додворат, значи, на лидерот колку тие многу му служат него и тие вработуваат во некои периферни институции, во некои локални испостави кои не се суштински. Погледнавме дел од вчерашните гостувања во Отворено студио 1 и исто така и во вторската емисија на Кочишки лица. Сега ние продолжуваме понатаму, односно во студио имаме гостинка, тоа е режисерката Марија Џиџева. Добар ден и добре дојдовте во нашето студио. Добар ден, добро ве најдов и благодарам за поканата. Така, темата на која што денеска ќе разговараме е всушност вашиот филм. Тоа се нарекува Втора шанса всушност филмот и утре ќе се прикаже на Скопскиот филмски фестивал. Ќе ни кажете ли нешто повеќе околу овој ваш проект? Па еве, мене е многу задоволство и радост и чест што конечно ќе се прикаже филмов и тоа ќе биде премиерата ќе биде на отворањето на Скопскиот филмски фестивал. Тоа е една приказна за 3 жени. А таа приказна на филмот е пушната 2015 година, кога всушност добивме во фондот, всушност во агенцијата за филм средства да ја реализираме идејата. Сценариото е на Огнен Георгиевски и така почна целата приказна. Колегата мој Светозар Ристевски, заедно со Корнелија Ристовска, кои се продуценти на филмот, ми го понудија сценариото на Огнен за да се реализира во филм. Ми се допадна приказната. Тоа е приказна во која сите ние можеме да се препознаеме. Значи за 3 жени приказни од нашето секојдневие. На кој начин нивните приказни се испреплетуваат?
се испреплетуваат вака. Тие се на 3 различни возрасти, 30, 40 и 50 години. Живеат во една иста зграда, во станови еден на друг. Многу ретко се среќаваат, речиси не комуницираат меѓу себе. Меѓутоа има еден момент кога се случува нешто што им ги испреплетува судбините, а тоа се случува во болница. Значи филмов се случува 2001 година и така тоа е една тешка психоза што влегува во сите пори и многу ги вознемирува сите. Станува збор за долгометражен филм во македонско-српска продукција. Од каде потекне идејата, соработката? Па ние аплициравме на филмскиот фонд во Србија, добивме таму и се договоривме заедно да го работиме филмот. Значи вообичаено е, нели, се обидуваме да правиме регионални копродукции. А сето тоа исто се поклопи со тоа што кога во сценаријата едната од главните карактери беше совршена за ликот на Мирјана Карановиќ и некако потоа добивме на Српскиот фонд и ни се поклопи целата приказна. Дали таму ќе се емитува филмот? Да, секако. Околу екипата, актерите, имиња кои што би вака, можеле да се спомнав издвојат? сценаријата на Огнен Георгиевски. Имам 3 главни актерки, женски, значи Мирјана Карановиќ, Даниела Ивановска и Наталија Теодосиева. И имам машки карактери, слам прекрасни, Данчо Чеврески, Денис Абдула, Димитар Георгиевски и Златко Митревски и едно мало дете кое за прв пат се појавува на филм, Димитар Илиевски. Тоа е актерската подела. Директор на фотографија Дејан Димевски, монтажер Блаже Дулев, композитор Дино Имери, сценографија е Наташа Димитриевска, костим Жаклина Кристевска. Тоа е една моја многу блиска екипа со кој постојано соработуваме. Така. Јас би сакала да прашам однос на тоа, читав малку на интернет дека всушност поголем дел од дејството на филмот се одвива во затворен простор. Зошто токму? Затоа што се обедуваме да раскажеме наши интимни внатрешни приказни, во кои да навлеземе во душата на психологијата, на нашите карактери, меѓутоа од еден аспект дека тие се заглавени во своите собствени лабиринти. Бараат излез. Не може да излезат од секојдневните притисоци од животот, од борбата да создадат семејство или да го зачуваат семејството, немаат излез. Го бараат. И врз основа на таа емотивна структура решивме филмов да се реализира во затворен простор. Да се почувствува таа клаустрофобија на главните ликови. Ќе успеат ли на крај да излезат од тој свој немир, како што споменавте, демоните кои што... Треба да се погледне филмот. Нема да ни откриете сега. Нема да откријам, отворен е крајот, се остава така на гледачиве простор за размислување дали имаме шанси да излеземе од нашиот затворен круг и затворен свет. Ова е ваш прв игран филм. Претходно сте учествувале во изработка и продукција на документарни филмови. Што е потешко? Документарен филм. Зошто? Затоа што во документарниот филм се работи со живи карактери, со луѓе, со нивни лични приказни. И сега некои од нив сакаат да зборуваат пред камера, се отвараат, немаат проблем со тоа, немаат проблем да се соочат со екипата, со гледачите. Меѓутоа, многумина се затворени, се чувствува дека имаат потреба да кажат нешто, дека се чувствува дека сите ние се препознаваме во тие приказни и едноставно полесно е да се креира лик, секако заедно со актерите, со екипата, значи работиме на таа креација, се трудиме колку може пореално да ја раскажеме нивната животна приказна. А во документарниот е непредвидливо. Ликот, карактерот, човекот, жената може во секој момент да се откаже. Не смее ништо да се промени, затоа што секој збор изведен во монтажа се менува контекстот на приказната и многу е појака одговорноста, чувството кон тие луѓе од кога ќе се заврши филмот. Играниот е многу полесна
работа. Дали може би овој игран филм, ликовите кои што се оформени, сте црпели инспирација токму од документарните филмови? Секако, значи сценариото на Огнен Георгиевски, значи е направено огромно истражување за секој лик, за секој карактер. Значи ние кога работиме комплетно од биографија, од првиот ден на раѓање до првиот момент во појавување на филмот. Истото се работи со актерите. Зашто пореално да се отслика лик? Да. Тука ми е тоа некако себе пронаоѓање во играниот филм на близината од документарниот филм да биде поавтентично. Околу документарните филмови би сакал да ве прашам уште нешто, кој вие би го одвоили, која приказна би ја одвоиле како на посебно? Од креативните документарни, значи прв ми е списокот на Тони Манџа, филм кој е работен 2004 година. Тоа е приказна за едно дете што нема уште 18 години од Кевгелија, што бега од затвор и почнува да убива и се мислеше дека има некој список на луѓе што сакаат да ги ликвидира. Тоа ми беше така еден предизвик, еден портрет на што може да се случи со нашето општество, во нашето семејство кога не се посветува внимание на луѓето, посебно на младите. Ти може да пукне. Се изместуваат самините вредности. Да. И последниот документарец е Барајќи си ја среќата. Тоа е исто пред 5-6 години работено за 8 ергени од Битолско кои одат по невести во Русија, барајќи си својата љубов. Ворет, интересен разговор во секој случај. Ви посакуваме успех со вашиот прв игран филм, Втора шанса. Секако ви посакуваме и што повеќе играни филмови во следните години. Во иднина. Да, ви благодарам. И јас си посакувам. Предпоставам дека дел од вашите идни планови е токму тоа. Да. Не, во моментот работам на еден нов документарен филм, Човек со две лица се вика. А зашто станува збор? Станува збор за една личност од нашата историја, Венко Марковски, со дупли идентитет и всушност филмот е приказна за абсурдноста на идентитетот. Раскажано преку ликови од неговото окружување, карактери. Марија, ви благодариме за гостувањето во Отворена студио 1. Благодарам уште еднаш. Вам, почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието. Тука е време да се одјавиме од првиот блок во Отворено студио 1. Секако со мене и со Елена се гледате повторно во 15 часот и 20 минути, но останете на програмата на 1 ТВ. За неколку минути следуваат вестите со колегата Александар Петрески.